Кандидатот за градоначалник на општина Штип Илчо Захариев на денешната пресконференција вети отварање на нова индустриска зона на патот Штип Радовиш. На локацијата Плуждино ќе се отворат нови фабрики, со што ќе се овозможи нов импулс за развој на локалното стопанство, рече тој, потенцирајќи дека урбанистите во општина Штип веќе работат на урбанистичкиот план за новата зона Плуждино. Еден од моите приоритети во наредните 4 години е индустрискиот развој и вработувањето на невработените лица во нашиот град. Припремаме комплетно две нови индустриски зони. Се наоѓаме на местото Плуждино. Овде ќе никне нова индустриска зона, каде ќе имаме 18 плацеви за изградба на 18 фабрики со површина од 5 до 6 илјади метри квадратни, и тоа за лесна и загадувачка индустрија. Имаме заинтересирани инвеститори. Захариев најави и проширување на постоечките индустриски зони. Втората индустриска зона, што е за нас многу значајна и битна, е индустриска зона Запад. Тоа е индустриска зона која оди од Актива, се Маквешем, па се до Калимерово. На 350 хектара ќе бидат предвидени над 350 нови локации за изградба, значи, на погони, фабрики, секако тука ќе бидат предвидени, значи, и трговски центри, големи маркети, и што е уште позначајно, ќе дадеме комплетна логистика на транспортерите да бидат лоцирани надвор од нашиот град. Захариев на денешниот прес најави и проширување на индустриските зони во Три чешми и од Астибо до Лукоил, каде се планирани на 10 локации за нови инвестиции.